Граѓаните од исламска вероисповед денес го прославуваат Рамазан Бајрам. Празникот доаѓа по 30-дневен пост во месецот Рамазан, во кој верниците не јадат и не пијат ништо во периодот од зора до зајдисонце. Празнувањето утрово започна со утрински молитви во џамиите, пошто според традицијата се посетуваат вечните почивалишта на блиските. Денот продолжува со посети и честитање на празникот на роднини и пријатели. Ова е втора година по ред како муслиманите празникот го дочекуваат во услови на ковид пандемија. Заради таа двојна војна, вредноста за верникот е поголема, нагласи поглаварот на ИВЗ, реисот Шакир Фетаи, во своето обраќање по повод Рамазан Бајрам. Овој благословен Рамазан беше со нас во најтешките моменти кои ги донесе опасната болест ковид-19 и коегзистираше со нас во текот на сите деновите на постот. Ова направи да вредноста за верникот биде уште поголема, затоа што водевме двојна војна. Едната против проколнатиот ѓавол, а другата во нашите напори да придонесуваме за исчезнување на вирусот, за да се спасат животите на луѓето. Затоа, денес се молиме кон Семоќниот Аллах со молитва да го прифати нашиот пост, нашето обожавање, нашите молитви. Иако во пандемија, сепак годинава празникот поминува со олабавени рестриктивни мерки. Ноќеска немаше полициски час, а џамиите се отворени за молитви. Претходно, во пресрет на празничниот ден, верската заедница и полицијата упатија апели доследно да се почитуваат мерките за заштита од коронавирус, особено да нема масовни групирања. Рамазан е месецот кога почнала објавата на Куранот, свето писмо за муслиманите. Една од главните димензии што го отсликуваат празникот е хуманоста, која според исламското верување е должност на секој верник за Бајрам. Во Гостивар во текот на целиот месец се организираа бројни хуманитарни активности. Со пари собрани од донации беа подготвувани пакети со храна, како и јадења за ифтарски вечери, кои се подаруваа на социјално загрозени семејства.